Здраво, риби! Добре дојдовте и ајде заедно да ги толкуваме пораките што не ги испраќа таротот за вас и месец септември. Како и секогаш, генерални се ова пораки, не се лични, значи нема се што ќе чуете овде да се однесува за вас. Она што не е ваше нема да ви има смисла. Така ќе препознаете дека пораката не е за вас, не обрнувајте внимание, отфрлете. Она што е за вас, ќе си го почувствувате, посакувам да ви води и внимавајте, ние зборуваме генерално, абстрактно, во метафора, значи вие сте тие кои треба да се преведете под наводници пораката и да си однесете во она поле каде што припаѓа во вашиот живот и во вашиот случај. Само така ќе имате бенефит од овие пораки, поинаку не би можеле кога зборуваме вака генерално. Да не должиме, да преминеме, меѓутоа само кратко да ве подсетам, не заборавајте, претплатете се, кликнете на копчето subscribe, тоа не е многу што можете да го направите, јас верувам, но нам многу не значи. Сега да видиме рибите што ќе прават во септември. Еден дел од вас, рибите, нешто правите, нешто давате, нешто стварате. Вие сте тие кои ги правите работите. Вие сте тие. Дали во домот, дали во работата, дали во љубовта, значи можностите каде ова се случува се безброј. Вие си ги носите таму каде што се во вашиот живот. Давате, кажав, правите се што можете. Вие сте креаторот на сите нешта во животот што се случуваат во вашиот и во животот на вашите блиски, во домот, во семејството, во работата, вие сте тие. Но во септември вам ви снемува веќе сила, ви снемува енергија и не само тоа, туку ви снемува и инспирација. Давате вие може да продолжите да давате вака за секогаш, меѓутоа вие не чувствувате дека има повеќе што да дадете. Вие чувствувате дека сте се потрошиле, дека ова веќе нити ви инспирира, нити ви прави задоволство, нити ве прави срекни, ама ништо, буквално овде веќе за вас, ова е само ваше лично внатрешно чувство, овде веќе за вас нема ништо, не можете да најдете сила како понатаму. Јас мислам дека дел од вас се во образованието, може би сте наставници, учители, професори, може би сте некакви советници, нешто, некому делите некакво знаење, некакви совети, нешто во таа бранша и конкретно за вас може би и поракава, затоа што вие веќе не можете, ова ве измори, ве исцрпи, ве истошти и не ви дава повеќе задоволство. Не ви дава, едноставно нема овде за вас, нема што да извлечете за да почувствувате некоја еуфорија, некоја возбуда. И сега што правите? Сега размислувате многу, меѓутоа не смеете да, значи се ваши само чувства. Мислите дека не смеете да излезете од ова. Мислите дека не можете, не треба, не смеете. Дури не погледнувате во опциите настрана. А толку многу посакувате нешто ново да ви се случи, толку многу сакате ова да заврши досега што се случува, ова старо на се ова што знаете досега, толку сакате да заврши, толку овде веќе нема ништо за вас, што вам ви е потребна некаква слобода, сакате вие да се опуштите, сакате да се препуштите на некакви задоволства, сакате вие и во љубовта, овие работи може да бидат некакви значања. Вие може сакате и да бидете сами на кое време. Вам се ви е оптеретување што е околу вас. Вие сега, вам ви е потребна слобода, буквално слобода. Еве ова вам ви е потребно. Гледате, си го понел само на неосновното што си го има
и тргнува во едно ново патување. Ова е нула, ова е почетокот во таротот, ова е нов почеток. Вам страшно ова ви е потребно еден нов почеток, еден безгрижен, ово е безгрижен, овој не сака, гледате, го врти грбот на се до сега што знае, веќе не му треба ништо од сегашното. Очајно му е потребна некоја нова работа, дури еве од карпа е спремен да скокне во непознатото. Дури лудост му е потребна само да се тргне од се она што досега го знае и да влезе во нешто ново. Ете, токму такви се вашите чувства во септември. Што правите? Не правите ништо. Претежно овој месец. Ова се само ваши чувства, меѓутоа не се активности. И не правите, кажав, ништо. И затоа доаѓа она чувство на недостаток, на неуспех, на незадоволство, на сиромаштија во духот и чувствата и мислите. Токму затоа ви доаѓа, не правите ништо. Меѓутоа, јас гледам дека во септември, затоа и овие пораки ги спомнуваме сега, затоа што во месец септември нешто ќе се случи. Можеби некоја опција сака да ви излезе пред очи. Колку вие да не гледате на таа страна, сака да ви излезе, сака да се појави пред очите. Зборуваме, значи за се и во љубовта, и во работата, и домот, буквално се. Сака да излезе пред очите ваши. И сакале ви или не, таа ќе се појави. Ќе се појави, но ќе ве најде збунети. Ќе ве најде неодлучни, ќе ве најде неспремни. Затоа што вие само фантазирате, меѓутоа немате конкретно смислено што би направиле. Не сте смислиле, немате идеја. И затоа кога ова ќе се презентира пред вас, оваа нова можност, ќе ве најде неподготвени. Можеби нема одеднаш ова да го видите и да го доживеете, ова е една спора енергија, ќе дојде подоцна во септември, па можеби и во октомври, но ќе ве најде неподготвени. Затоа што вие сте сега само во мислите. Некој друг во приказнава во сето ова, има некој друг, има некои други луѓе, има некоја друга енергија. Таа енергија е многу понесрекна од вас, многу понезадоволна. Нешто, ако е човек, тогаш тој човек е многу понесреќен од вас. Можеби затоа тука нема вие што да најдете, не добивате ништо, затоа што тој човек нема што да даде, тој се истрошил некаде другде. Тој некаде другде многу се истрошил и сега веќе нема што да ви даде. Нема што да ви даде, тука згаснало се, толку крај. Не знам од каде да почне да бара, каде во себе да ги бара нештата или надвор, од себе или во себе. Не ги наоѓа, нема што да даде. Мислам дека вие ќе се уверите во ова и ќе видите дека следните ваши чекори и интереси треба да бидат надвор од се она што го знаете и во нешто сосема ново од она што досега го правите и ви се случува. Тоа е пораката овде јас што ја гледам, меѓутоа и вие ќе се уверите во тоа. Дека како и да е, колку и да сте неодлучни, ќе мора да се сменат работите и да почнете нешто сосема друго и сосема ново. Еден друг дел од вас многу работите, многу се трудите околу некоја работа, меѓутоа имате чувство дека нешто ви недостига тука, за комплетни да бидат работите, за успехот да се доживее, вам нешто ви недостига и вие го барате негде надвор од себе. Но пораката и советот за вас е дека не постои нешто што ви недостига, а е надвор. Тоа е во вас, длабоко во вас. Може би е знаење, може би е мудрост, може би треба да седнете со себе си да поразговарате, во вашата интуиција ќе го најдете, во вашето знаење, некаде побарајте во себе, затоа што тоа е таму, не одете подалеку, тоа е тука. Може би пораката е близко е до вас. Не барајте настрана, тука е до вас. И ќе ви се намали товарот, ќе ви се намалат овие обврски со тоа што ќе го најдете. Некои други од вас, ова е една порака за тие што живеете
тие кои сте станари некаде. Значи, вие некаде сте станари и станот, куќата, домот каде што сте сега, за брзо време ќе биде на продажба или па некој друг ќе го купи или па ќе ви биде кажано дека треба да се иселите. За да не ве најде ова неподготвени, неспремни и да не знаете што да правите после, зашто немате време, многу брзо се случи работиве, вие е добро уште сега да почнете да си барате нешто. За нормално, за да немате проблеми. Значи, ако постојат такви од вас кои се станари некаде, поракава е со време барајте нешто за да не ве најде неподготвени. Некои други риби, почнувате вие нешто во животот ново, влегувате во некое ново патување, меѓутоа ова е патување, дали се случило или ќе се случи, сте заминале некаде далеко, сте си ги собрале работите, коферите и заминавте, меѓутоа заминавте по работа. Таму каде што отидовте да работите за некоја голема компанија, фабрика, што и да е, многу таму работите, меѓутоа го правите со цел да го поддржите семејството, домот, партнерот, како и да е. Или пак тие што сте заминале далеку по работа, вас ве очекува нешто ново во љубовта, нешто многу убаво ќе се случи. Може би ќе запознаете љубовта на својот живот. Може би таму со оваа личност ќе створите дом и семејство токму таму каде што сте отишле по работа. Една од тие пораки за вас, вие знаете која е, но за сите вие што сте отишле некаде далеку по работа, ќе се појави некаква жена, возрастна жена, која ќе ви помогне некако и тоа ќе ви помогне финансиски. Нешто ќе ви даде, нешто ќе ви понуди и пораката за вас е дека се што правите со оваа личност е многу добро, има многу добри намери и намерите и се да ви помогне. Значи, повозрастна личност, жена, како што гледам јас, ќе се најде да ви помогне, да ви понуди нешто. Или ако сте во лоша состојба, само ќе ви помогне да се сменат работите, како и да е, со оваа личност, оваква личност, верувајте дека нештата стојат добро, нема никакви лоши намери и се е добро. Ќе препознаете по убавината, по знаењето, по моќта, како и да е. Намерите се прекрасни на оваа личност. Епа, драги риби, јас се надевам уживавте. Тоа е тоа за сега и до следното. Чао, чао!